Овој текст има бомбастичен наслов: „Дебакл, здравствениот систем пред колапс“, кој на прв поглед создава паника кај читателите. Но подолу во написот нема ништо од дебакл и колапс на здравствениот систем. Има пласирано само дневен извештај од Министерството за здравство и актуелната состојба со COVID-19. Овие извештаи ресорното министерство ги испраќа секој ден до медиумите и во нив се дадени бројки на новозаразени, починати и оздравени лица од коронавирус на дневно ниво. Затоа не е јасно од каде во насловот е извлечен заклучокот дека здравствениот систем е пред колапс, кога такво нешто воопшто не се споменува во текстот. Нема никакви податоци за тоа какви се болничките капацитети, колку луѓе се на респираторна поддршка, дали има доволно респиратори. Освен што дезинформира и шири паника во услови на пандемија, ваквиот наслов е и сензационалистички. И ширењето на паника, како и употребата на сензационализам во време на пандемија се спротивни на одредбите од новинарскиот кодекс.